А не си ти толку направил колку не сме. Оливија Курач, не знам. Јас сам ја мислим ложили, више сме ложили, а ложила се она с нама, ја не нас. Ние па но па ја па ја кој тоа ради ти ви. Ја да видео дигне цело. Она мисли стварно до на пипа како што. Ја седи кој се ме дамо реално ту си ќе си. Ја кога изаѓа од овде, гледа че све што е било со неа, па ќе пасмине се гриже. Па де е чипа? Нина. Моли она. Све. Че она пита како ќе дојде дио филмот и лутка. Кој ми наложи тоа? Знаш шта? Знаш што? А не си ти толку направил колку не сме. Оливија Курач, не знам. Јас сам ја мислим ложили, више сме ложили, а ложила се она с нама, ја не нас. Ние па но па ја па ја кој тоа ради ти ви. Ја да видео дигне цело. Она мисли стварно до на пипа како што. Ја седи кој се ме дамо реално ту си ќе си. Ја кога изаѓа од овде, гледа че све што е било со неа, па ќе пасмине се гриже. Па де е чипа? Нина. Моли она. Све.